Активирање на корисник на електронско банкарство за физички лица преку мобилна апликација. Најпрво инсталирајте ја мобилната апликација на Halk Bank AD Skopje на вашиот мобилен телефон од Google Play Store или App Store, во зависност од оперативниот систем на телефонот. На следниот скрин одбирате физички лица, па кликнете Креирај корисник. Потоа, треба да се поминат следните три чекори за да се креира корисник. Прво, внесете ги податоците од вашата сметка или псевдобројот на картичката и внесете го LIP бројот кој го добивате на вашата e-пошта по аплицирањето за услугата e-банкарство и кликнете Продолжи. Потоа, внесете корисничко име кое сакате да го користите при најава на апликацијата и SMS код кој ќе стигне на вашиот телефонски број, кој мора да ви биде ажуриран во банката. На крајот, внесете PIN со кој сакате да се најавувате на апликацијата. Со завршување на овие чекори, ја добивате оваа порака дека успешно сте активирале лиценцата. Покрај опцијата за најава на мобилната апликација со PIN, може да ја користите и можноста за најава со отпечаток. На почетокот на апликацијата се појавува опцијата «Најава со отпечаток». Кога ќе одберете опцијата за «Најава со отпечаток», се појавува овој скрин. Кликнете на отпечатокот за да може да се процесира и зачува за вашето следно вклучување. На крајот, го добивате овој приказ дека вашиот отпечаток е препознаен, а автентификацијата успешна. Halk Bank. Важни се луѓето.